Постпородилната тага и депресија се уште е табу тема во нашата средина. Бројни се истражувањата за оваа појава која е честа кај родилките, но голем број од мајките не бараат стручна помош и оваа состојба ја надминуваат сами и во рамки на семејството. Но она што порано се сметало за срам и неподготвеност за најголемата улога на жената, мајчинството, полека излегува на виделина, па на светско ниво истражувањата велат дека постпородилна депресија зафаќа околу 20% од мајките, а со постпородилна тага се соочуваат дури до 40% од мајките. Во Штипската клиничка болница извршени се истражувања за оваа појава и резултатите за благите форми на постпородилна депресија се слични како и оние на светско ниво, но постпородилната тага е далеку поголема, па од 1000 мајки се смета дека зафаќа дури до 70%. 3 години во клиничката болница во Штип се реализира проектот за работа со мајките за време на бременоста и после породувањето, со цел тие да ги знаат можните психолошки ефекти после породувањето и да побараат стручна помош како би го заштителе своето, но и здравието на бебето. Значи, мајките во тој период се загрижени, исплашени, промените на хормоните го допринесуваат да се промени расположението. По тешките пороги, царските резови исто така, така да сето тоа допринесува на промена на расположението и води кон постпородилна тага, односно кон постпородилна депресија. Што е најважно? Најважно е мајките да бидат информирани за тоа, дека може да дојде до такви промени и да, доколку тие тоа нерасположение трае повеќе од 2 недели, да си побараат стручна помош. Овие состојби се појавуваат главно во првите 2 недели после породувањето и доколку се изразени, мајките мора да побараат стручна помош која клиничката болница во Штип им ја нуди. Сепак, првично, главната помош и поддршка мајките треба да ја имаат во својот брачен партнер и во поширокото семејство. Симптомите на постпородилна тага се различни, но најмногу се манифестираат со нагли промени на расположението. Тоа е промена на расположението, обично или се многу расположени мајките или се тажни, плачливост, несоница, многу јадат или малку јадат, така да во тие неколку дена до 2 недели главни симптоми се тоа. Постпородилната депресија, симптомите се малку потешки и секако треба да се обрне внимание, затоа што потешките форми на постпородилна депресија и постпородилна психоза, жените може да помислат и на самоповредување, односно на повредување на своето дете. Доколку навреме не се реагира, постпородилната тага или депресија може да прерасне во постпородилна психоза, болест со која мајките се во состојба да посегнат по својот или по животот на бебето. Во таков случај, стручната психијатриска помош е задолжителна.